Македонија ќе се надева на увоз на домати од Албанија за стабилизирање на цените на доматите. Недостатокот на домати и на странските пазари во овој период драстично ја зголеми цената на доматите на домашниот пазар. Трговецот Блажо Витанов вели дека ситуацијата ќе се стабилизира, но земјотресот во Турција и недостатокот на храна ќе бидат проблеми што ќе се одразат и тука. Сигурно, меѓутоа сега моментално количините кои ги има, еве, нашиот комшија Албанија тука се уште мали и затоа држат цена. Ја очекувам за десетина, 15 дена, кога ќе почнат поголеми количини да созрева доматата, оти малку ќе дојде понормална цена. Дел од нашите оранжериски капацитети, еве, очекуваме да почнат да берат за десетина дена, така да малку ќе има нормализација во тој дел на цената. Глобално, сето тоа по мене ќе потрае уште добар месец. Пред неколку дена Турција даде забрана за извоз на домати која требаше да трае до 14 април, но само неколку дена подоцна ја повлече. Рефлекцијата стигна со тоа што и во Албанија производителите, и во Грција производителите на домати, и добар дел во Европска Унија, цената на доматите отиде за едно 50 до 70% нагоре. Или денеска, ако некој сака да увезе домати во Македонија, мора да ги плати преку 2 евра. На македонскиот пазар малопродажната цена на доматите, во зависност од квалитетот, достигнува до 180 денари за килограм.